Почитувани гости, дами и господа, започнува 14-тиот по ред новогодишен концерт на Државниот музички училишен центар „Сергеј Михајлов“ од Штип. Ве оставаме да уживате во оваа новогодишна музичка магија. Ја повикувам Бисера Јанева, нашиот водител, да го отвори овој концерт. Почитувана публико, дами и господа, добро вечер и добре дојдовте на 14-тиот новогодишен концерт при Државниот музички училишен центар „Сергеј Михајлов“, Штип. Голема чест и искрено задоволство е што вечерва сме заедно во оваа свечена сала, во духот на празниците и во исчекување на новата година. Новата година одсекогаш носи надеж, нови почетоци и убави желби. А музиката е еден од најубавите начини тие желби да ги преточиме во емоција, во звук што допира, спојува и останува во сеќавањата. Вечерва, секој тон што ќе го слушнете нека биде символ на радост. Секоја мелодија нека биде празнична честитка, а вашиот аплауз најголемата поддршка за младите уметници кои со љубов и посветеност ја создадоа оваа музичка вечер. Зад нивниот успех стои тивка, но суштинска улога на нивните професори. Со своето знаење, трпение и посветеност, тие се водачи на овие млади музичари. Вечерва им упатуваме искрена благодарност за нивниот труд и инспирација. Да ги поздравиме со аплауз. Новогодишниот концерт е наша заедничка музичка приказна, исполнета со топлина и празничен дух. Со задоволство ве поканувам да се препуштите на музиката под диригентската палка на професор Славица Деспотова и професор Ленче Богдановска Атанасова. Уметници, сцената е ваша!